Pozdravljate vam moja novo video. Denes kako što gledate na najavate i kako što gledate novo video. Znači, denes gostujem ovo posljedno video od humanitarnata akcija što je na popenu, što je na pomenav pred tri nedelje. Сакам да кажам дека собрав доволно донации алиште, значи имам уште многу малце време, ова ќе го правам викендот. Дали сабота или неделя, значи не ме фаќа точно за збор, но ќе бидете известен на мојот инстаграм профил, на Facebook, на TikTok, на сите мои социјални мрежи и профили. Сакам да кажам дека многу ми е мило што собрав толку донации, што сакам да му поможам на луѓе што стварно му треба помош и сакам да му биде на смеја на лицето, сакако мене ќе се горам со тоа што го правам јас самио себе и вие што ми помажувате околу мене, што ме поддржувате во снимањето и сакако во ова хуманитарна акција. Што сакам друго да кажам? Сакам да кажам дека има што малце време, бев и вчера на мојот инстаграм профил, значи тие што имате можност и што не ви треба да лјали што перници, што би за секако и шпоре ми даде. Не може тука да помам, пошто е многу тешко и тоа ќе биде внесено во видеото, не само овие работи. Така да, значи имате што малце време стана, што е околу 3 до 4 дена макс. Значи, ако имате или можност, во везе да ме контактирате на мојот инстаграм профил или на Facebook, на сите мрежи што ме пратите. Достапен сум во секој време. Така да мислам дека ова видео ќе биде успешно, малце се издолжат тоа што првото видео што го правев. Може има поминато 3 недели, 4, може и месец, не помагате точно за збор, пошто пред има и други видеа. Кај сакам ова попалека, затоа може се издолжам, а сакам тип-топ да биде. Се скоцкано, да не има после критики вака така, значи ова полека се прави и затоа некем да брзам, имам уште неколку време и јас да се средам, пошто и јас сум уште некој работа што треба да ги средам, затоа не се клајне во ова видео, некем да ви покажам, пошто не си уште среден, затоа сега се овие 4 надам, пошто имам две алишта, винтиаги и се, значи ќе има и перници, значи секаква таква работа, слободно, обовезно, имате што малце рок, што имате можност, обовезно да ми пишете, за да, мислам, секако имеја ќе ми значи секако и на вас, ако сте хуманитарни, значи, пошто, запрето, правам ова видео, пошто сум хуманитарно, дејте, сакам да поможам на луѓе, знам како, ако ќе не имаш, ако ќе не имаш леп, ако ќе не имаш да се ступиш, ако ќе немаш ништо и бараш помош од некој, а потето 90% не дават, мислам не дека не дават, може стварно некој не можат, ама некој можат, ама тие можат се многу ретки луѓе, како добрите се многу еден, еве, сумират не да се да ја хейтам другите дека вау, само јас сум добар вака така, значи затоа го најавам, не за прегледи. Значи патијето ми имате рече дека ова го правам за преглед, нема врска да така за преглед. Наставно сакам да си направам хуманитарно видео, да ми биде мир на душата и што потие луѓе да стекнат и да дознат дека добрите луѓе треба да си помагаме. Да не должам многу, толку да видам, ако ви се допадна видео и ако сакате што макне на видео, да не забарате да ставите лайк и субскрайб и обавезно, ако имате можност да донирате нешто, обавезно да ме контактирате на мојот инстаграм профил, обавезно тука Стефан Ивански долна црта, а ние се гледаме за брзо во хуманитарната акција, што мислам дека ќе ви изненади и допада, ќе видите горди на мене секако и јас горд на вас. Толку.